Па така е, во моментот, пред се имавме пробно, доктор пративме во изминатава недела, треба само да доопремиме просторијата во која што треба да се наоѓа докторот. Населението и како има потреба од доктор и од посета барем во неделата три пати. Сметам дека во координација со Здравен дом Пехчево, заедно со невладината повторно КАМ, можеме да направиме една редовна посета на населението во село Црник, бидејќи тоа е како битно за целокупното здравје на село Црник, а и општото здравје на нашата општина. И се надевам дека во иднина ќе имаме можност што повеќе да жителите на село Црник да имаат можност да го посетуваат докторот во нивното село, а не да патуваат по 15 километри до Пехчево, се со цел за да можат да навремено да превенираат во делот на нивните здравствени проблеми со кои што се соочуваат секојдневно. И се надевам дека тоа е од огромно значење, бидејќи барањето од жителите на село Црник е во изминативе неколку години и сметам дека тоа е еден приоритет за нив кој што значи многу за целото село. Еве, спомнаа жителите дека имаат навистина потреба, почната е некоја активност и сигурно во скоро време ќе можат и тие да ги добиваат своите услуги овде, наместо, како што велат, да патуваат надвор. Да, па ние од Здравствен дом сме во постојан контакт со министерот со здравство и со министерството, ќе вложиме напори да добиеме и нови лекари, да се вработат нови лекари, така да имаме интерес, имаме желба да се овозможи доаѓање на лекар во село Црник, така да се надеваме дека ќе успееме во оваа работа. Самите жители го адресираа проблемот дека сакаат да имаат доктор во местото на живеење. Еве, слушнавме ветување, гарантирани ветувања дека во најскоро време ќе започне да работи здравствената ординација и со тоа ќе се подобри квалитетот на живеење и квалитетот на здравствени услуги на локално ниво. Е, за лекари нема, одиме за Пехчево, тоа е право. Иначе, прете, кој си добар, добар, кој не, не. Секој си го знае како е.